пример за другите деца, повеќе знаења, воспитување, стекнување културни, лидерски и организацијски способности, се предностите кои ги добиваат учениците, членови на детската организација во Заводот за деца со оштетен слух и говор Кочорацин. Во организацијата членуваат ученици од прво до четврто одделение, а денес им се придружија и новите првоотделенци. Ние како организација на децата ги почитуваме нивните желби, организираме по желби нивни излети, посети на други училишта, посета кога е ден на стари лица во старски дом ги посетуваме. И со големо задоволство децата се учествуваат во сите тие активности. Некогаш покажуваат желба да посетиме и во природа да излеземе, да посетиме зоолошка градина, така да има доста активности во текот на годината. Надпреварите за најдобро уредена детска спална соба, најуреден ученик и ред други активности иницирани од учениците се поттик за несекојдневно воспитно образовно едуцирање, кое и во семејството позитивно се рефлектира. Поради неопходната подготовка на учениците, приемот малку задоцни. Малце касниме со приемот, обично се врши во детска недела, светска детска недела, таа е секогаш првата недела во месец октомври. Меѓутоа ние касниме затоа што имавме неколку дечина не ни беа присутни, беа родителите си ги зедоја дома. Малце ги оставаме да се прилагодат на средината, затоа што во почетокот се не знаат што се случува со нив, збунети се, премногу деца, премногу нови лица гледаат. Затоа и реков ние топло добре дојдовме посака во нашето големо семејство со многу деца, со многу мајки и многу татковци. И оставаме еден период на адаптирање, да се адаптираат, да се прилагодат на нас, да не им биде чудно, да не. Како знак на добро прифаќање на првоотделенците, поголемите ученици им организираа рецитал со кој им посакаа топло добре дојдовме.